Ви благодарам што сте на канал 5 во Централните вести. Ова се насловите од денеска. Барањата за амнестија измислени. Предлогот за влез во владата непристоен, му одговори Мицкоски на Заев. Беше убедливо до пред два дена, значи имавме ние контакт со него. Измамени за работа во Германија. Наместо во автобус, по полициски станици. Државата кога и требавме ногаше сега, па како може, ја да ја најдам нези. Горан Петровски очајно бара помош за хоспитализација на болниот брат. Не се формира сојузот на српските општини на Косово. Квор ја чува електраната Газивода. НАТО ќе гради воздухопловна база во Албанија вредна над 50 милиони евра. Шведска остана без највисокиот врв. Се стопи на високите температури. Горан Петровски со очен апел до државата да му помогне да го хоспитализира болниот брат Тони, кој покрај трајната шизофренија, последните две недели се бори со висока температура. Како психијатриски случај, докторите го препраќале во болницата Бардовци, но оттаму им велеле дека не се стручни за лекување болести кои се манифестираат со покачена температура. Сторијата има Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Тони Петровски без помошта на својот брат не може да стане од креветот. Тој од својата 17 годишна возраст боледува од шизофренија. Денеска има 51 година. До пред две недели тој можел сам да се движи. И со таа диагноза не бил агресивен. Живеел во својот свет, но можел да се движи и храни. Пред две недели неговиот брат Горан го нашол Тони како лежи на земја. Паднал и не можел да стане. Имал висока температура. Го однел на лекар, но оттаму му рекле дека не можат да го згрижат поради шизофренијата. Тони се уште е со температура. Прима апчиња, но состојбата не му е подобрена. Ниту може да оди. Ние бараме во моментов да го сместат некаде и да го клинички лекуат, затоа што сите овие документи покажуваат дека човекот е премногу болен, не знаеме што да му правиме дома. Не знаеме како ние дома да го лекуваме. Колку дена има температура? Температура има веќе 15 дена. Колку? Неколку пати се искачи до 40, а сега би требало некаде 37 со нешто малку. 3-4. Горан бара помош. Тони да добие потребна терапија, дали во домашни услови или во болница. Бев до инспекторатот, министерството што е, ме прими една госпоја и ми рече јас не можам ништо да ви помогнам, него идете, молете ги кај можете или пак обратете се во психијатриската болница каде што ја посетува секој месец заради тоа. Кажа психијатриската болница во Бардовци? Да. Психијатриската болница, нека ние лекуваме на психобаза, а не можеме да лекуваме ништо друго што е ван нашето. Значи, не можат за пневмонија, не можат за бубрези, што јас сумњам дека е проблемот во неговото здравје, тоа најголем проблем се во моментот. Горан скоро две недели не оди на работа, бидејќи нема кој да го чува братот. Има малолетни деца, но тие не можат да се грижат за болниот чичко. Апелирам државата кога и требавме ногаше сега, па како може, ја да ја најдам нези. Кога ми требаше за одбрана, ме најде. Кога ми треба за казна, ме најде. Кога ми треба за данок, ме најде. Сега би требало да помогне на некој начин. И веќе имаме епилог по емитувањето на оваа сторија на Канал 5 телевизија, реагирало од Министерството за здравство, при што болниот Тони Петровски е сместен на инфективната клиника во клиничкиот центар Мајка Тереса. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски возврати на информациите пласирани од премиерот Заев дека поради инсистирање за амнестија не ја прифатиле понудата да се дел од владата. Мицкоски на својот Facebook статус предлогот на Заев го нарече непристоен, а барањата за амнестија измислени.
Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски денеска на својот Facebook профил напиша статус во кој наведува дека се измислени неговите наводни барања за амнестија, а предлогот за влез во владата е непристоен и надвор од неговите морални принципи. Некој свесно заборава дека мандатот за влада, министерски места и функции ги дава единствено народот, а не поединци кои туркаат агенди за спас на своите кариери. Разните неформални понуди, кулуарски муабети, ноншалантни математички пресметки за учество во влада која треба да го донесе и реализира договорот со Грција, го сметам за непристоен предлог надвор од моите морални принципи. Суштината е дека учеството или неучеството во таква една влада нема да го направи договорот кој некој друг го договараше и преговараше подобар или помалку штетен за Македонија и нејзините граѓани, но пак таквата понуда е сигурен доказ дека тие што стојат зад него се свесни дека тоа народот не го одобрува и представува капитуланско дело за кое сега им е потребно алиби, пишува Мицковски на својот Facebook профил. Според него непристојните предлози очигледно стануваат одлика на оваа генерација политичари која се провлекува од транзицијата и нешто што е дел од нивниот карактер. И кога веќе очигледно дека тонат и во тонењето продолжуваат да лажат, па измислуваат некакви барања за амнестија кои треба да го покријат очајот, но чукаат на погрешна врата, како што нагласив и претходно, компромиси со моите принципи нема да има. Влада чија главна задача се делење државни тендери на приватни фирми на луѓе од власта, каде криминалот метастазира, хедонизмот цвета, а корупцијата е заеднички именител, не може да биде влада која ќе донесе иднина, туку влада која ќе зацементира небиднина, наведува лидерот на ВМРО-ДПМН на својот Facebook профил. Ставот на Мицковски следи по вчерашниот став на премиерот Зоран Заев во интервју за 1 ТВ дека во рамки на преговорите во лидерските средби тој му понудил на Мицковски влез во владата. Како сме за ЕУ и НАТО? А сме. Опозицијата тврди дека е за НАТО и за Европската унија. Тогаш ајде нашите партиски определби, нашите партиски преокупации, па дури лично политички да ги ставиме на страна или во втор план, а на прв план да ја ставиме државата. И дадов понуда. Јас, кој што имам мандат до декември 2020 да бидам председател на владата на Република Македонија, сум подготвен да го споделам мојот мандат со ВМРО-ДПМН. Влезете во владата. Да одработиме заедно за референдумот, да успее и во цензус, и во за. Дали тоа влегувате значи дека најавувате проширена влада? Можна го одбија и тоа. Тоа е завршено. Сега веќе даваме само коментари. Испратив покана, влезете во влада. Јас ќе го поделам мандатот со вас да одработиме за државата. До кога? Додека не станеме полноправна членка на НАТО. Тоа е крајот на 2019 или евентуално почетокот на 2020 по демизионирањето на процесот. До тогаш ќе ги отвориме поглавијата за Европската унија и референдумот ќе успее. Абе заедно да седнем и да одработиме за Македонија. Ако сме за НАТО и за Европската унија, ова е неповторлива шанса. Се молчише малку на ова прашање, за после тоа да се каже дека ама ние не го баравме тоа од вас. Тука стана јасно, дека пуста амнестија само тоа е интерес. Понудата за влез во владата од страна на Заев била со цел да се реализираат активностите со референдумот и членството во НАТО, како и стартот на преговорите со Европската унија. Се остварува дадениот збор дека владата предводена од СДСМ ќе ја врати Македонија на патот кон ЕУ и НАТО. Вратите на ЕУ и НАТО се отворени. Обезбедена е покана за членство во НАТО и почеток на преговорите за членство во ЕУ, соопштуваат од СДСМ. Членството во НАТО значи за гарантирана стабилност и безбедност, но значи и можност за многу повеќе инвестиции. Тоа значи повеќе пари во економијата, нови и подобро платени места и повисок животен стандард за граѓаните. Членството на Македонија во Европската унија пак гарантира силни институции, правна држава, зголемена мобилност, еднакви шанси за сите и пристап до пазарот 500 милиони жители, се навидува во соопштението од Социјалдемократскиот сојуз. Она што е најважно со влезот на Македонија во ЕУ и НАТО, македонскиот идентитет е загарантиран. Македонски народ, македонски јазик, македонец, македонка се заштитени и зајакнати еднаш за секогаш и никој никогаш нема да може да ги оспорува или негира. Соопштуваат од СДСМ со уверување дека граѓаните ќе кажат историско да за влез во НАТО и ЕУ преку прифаќање на договорот со Грција. Неспособноста на владата на Заев и СДСМ не може ниту еден капитулански чин да ја сокрие. Не може од народот СДСМ да го сокрие фактот дека ја зароби Република Македонија. Возвратија од ВМРО-ДПМН. Заев и СДСМ се причината за крах на целата држава. Македонија тоне на секое поле, а членството во ЕУ и НАТО е се подалечно. За најважното прашање од кое зависи македонскиот идентитет, историјата, традицијата и културата, не беше
беше консултирана опозицијата. СДСМ ја погреба демократијата во Македонија. Единствените кои ја попречуваат Европската иднина на граѓаните се Зоран Заев и СДСМ. Досегашното нивно владење не донесе ништо освен корупција, криминал, неспособност и партизација на институциите и судството. Колку порано падне оваа капитуланска власт, толку подобро за граѓаните на Република Македонија, велат од ВМРО ДПМНЕ. Мендух Тачи е реизбран за председател на ДП, која денеска во Тетово го одржа седмиот конгрес. Како главен приоритет на ДП во периодот што следи, Тачи ја навел имплементацијата на договорот со Грција како главен услов за интеграција во евроатланските структури. Договорот со Грција е многу важен за албанците, затоа што сме ние и за ЕУ и за НАТО. Сега во Македонија многу луѓе велат и мислат дека договорот нема да помине. Јас само можам да им порачам да бидат мирни, затоа што овој договор ќе помине со оглед на фактот дека тоа е најголемата капитална инвестиција на државата, а ние сме на границата на екзистенција. И само со него, односно со влез во ЕУ и НАТО, можеме да обстанеме, вели Тачи. НАТО ќе гради воздухопловна база во Албанија вредна над 50 милиони евра. Дел од медиумите во земјава го објавија идентитетот на македонецот кој е убиен во Афганистан, но надлежните институции натаму се без потврда на идентитетот. Повикувајќи се на извори од афганистанската полиција, дел од медиумите јавуваат дека македонскиот државјанин имал 37 години и патувал на работа со локален шофер. Заедно со неговите колеги биле киднапирани во периферијата на Кабул, а подоцна телата им се пронајдени во автомобил, оставен во областта Мусаши. Убиениот неколкупати досега бил во Афганистан, а на печалба отишол со желба заработените пари да ги вложи во рибник кој го држал под наем. Наместо во Германија, кон ветување за подобра плата и живеачка, утринава група од 46 луѓе остана на улица со погледи вперени во правецот од каде би требало да дојде автобусот и човекот на кого му платиле да ги однесе. Но ниту дошол човекот, ниту автобусот. Приказната има Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Доцнењето на автобусот во првите 15 минути на почетокот не ги загрижило патниците кои требало да тргнат на пат за Германија, каде требало да работат во фабрика за салфети. Но двата часа чекање сватиле дека биле измамени. 46 луѓе преку интернет оглас се пријавиле за работа. Секој од нив пријавувањето и патот го чинило 100 евра. Габриела Ангеловска дала и отказ од работа. Тоа се одвиваше преку физичко лице, значи беше убедливо до пред два дена, значи имавме ние контакт со него. Значи се одвиваше на три телефонски броеви. Значи се уплати на трансакциона сметка, уплативме гарантирано дека ќе не земе за работа. Се уплатија 35 евра преку Western Union плюс 10 евра провизија. Добивме ние одговор, значи беше све во легално, така кажено, толку убедливо, верувајте, дека ќе се оди, дури јас си го препрашав дали треба да носиме други работи, он вика, освен својата гардероба, нели сепак, друго да не носиме. Лицето за контакт бил Иван Иванов и говорел бугарски јазик. Комуницирале на Вибер, но лично не го виделе. Тој им дал сметка од банка каде ги уплатиле парите. После два дена, он исто ни рече да уплатиме 45 евра за превоз. Превозот кошташе 90 евра и да му се уплата 45 евра на сметка на Иван Иванов. Ние се уплатија плюс 10 евра провизија. Значи може да рачунате колку доаѓа, тоа негде кажано до 100 евра. Со тоа што од кога се уплати тоа, значи ние пишувавме, ние бевме група од 46 души. Денеска во полиција го пријавија случајот. Веруваа дека измамникот ќе биде приведен, а тие со порака да бидат внимателни со интернет конкурсите за работа во странство. 46 македонски државјани не го поминаа долгиот пат до Германија. Нив ги чека сега долг пат. Со процедура е истрага со помош на МВР. Дали ќе го најдат човекот кој што зема околу 4800 евра од овие луѓе?
А по објавата на овој прилог, преку официјалниот мејл на Канал 5 Телевизија, ни стигна и порак од лице кое сакаше да остане анонимно и кое ни напиша дека огласот преку кој се измамени 46 лица го пријавил во Министерството за внатрешни работи уште пред еден месец, но не знае дали е постапено по неко. А кога сме кај желбите и потребите за работа во странство, во продолжение за тоа што велат бројките и што представува легалната процедура. Добра плата, далеку од дома. Доколку им се укаже можност, голем дел од граѓаните би му завртеле грб на родното огниште за подобра економска состојба. Има и такви кои што сметаат дека оној кој што сака да работи, за него секаде е убаво. Добро платена работа во странство, остварување на работничките права и професионален напредок, кај многумина се мотив да ги напуштат домовите. Можност дека ни ги нуди државата, просперитетот, напредокот, значи све катастрофа, мислам, што да кажам. Сентименталноста мора за трена страна, ако сакаме да одиме напред. Што ќе бараме од странство? Доста има од странство. Тие што отише таму, ништо немат. Ако работиш и тука имаш, ма треба да се работи. На готово нема ништо. Сте биле ли до сега во странство? Да. Да. 12 години во Русија, нешто на други места, Белгија, Чешка, сум работал. Монтаж на прозори и врати, елминска конструкција и така. Добро ли е платено тоа таму? Подобро тука. Без разлика на све, на родно место, се за мене. Не, мене ми е убаво Македонија. Плата немаме и така, колку ќе се заработиме толку. Нема официјални бројки колку македонски граѓани отишле на работа во странство. Податоците објавени од Заводот за статистика, чиј што извор е Министерството за внатрешни работи, не соодветствуваат со реалната слика. За периодот од 2013 до 2017 година, статистичкиот преглед покажува дека само 141 лице од Македонија ја напуштило државата, од кое пак 21 лице, како причина за преселувањето, навеле вработување. Од статистика велат дека со престојниот попис очекуваат бројката да се коригира. IT, машински инженери, електричари, медицински сестри и негуватели на стари луѓе и болни деца се дефицитарни кадри во Европа. Во просек за 2000 евра плата, многу од македонските граѓани секојдневно и кажуваат збогум на Македонија за подобра перспектива. Истражување на турската новинска агенција Надолија за движењето на платите во регионот на Западен Балкан покажало дека и натаму Македонија е на дното со најниска исплатена просечна плата во мај од 399,28 евра, а највисоки плат имало во Словенија со просечна нето плата од нешто над 1000 евра. Македонија има најниска просечна нето плата во Европа и регионот, јави турската новинска агенција Анадолија. Близу нас е само Србија. Највисоки плати имаат словенците. Месечните нето примања таму стигнаа до 1077 евра во мај годинава. Со тоа Словенија стана држава во регионот со најголеми примања, чија просечна плата надминува 1000 евра. Просечната плата во Хрватска според последните истражувања на агенцијата изнесува 866 евра, во Црна Гора 511, Босна и Герцеговина 448 евра, Србија 426, а Македонија со 399 евра е на дното. Просечната нето плата во месец мај кај нас порасна за 7,1% во однос на истиот месец лани, објави Државниот завод за статистика, изнесува 24.509 денари и е повисока за 1600 денари на годишно ниво. Според статистиките на Анадолија, просечната плата во однос на минатата година најмногу пораснала во Хрватска и тоа за околу 72 евра. Во Србија пораснала за околу 30, во Словенија за 21,30 евра. Во Македонија просечната плата за разлика од лани пораснала за околу 18 евра, во Босна за 12,46 евра. Единствено во Црна Гора нема никакви промени. Според последните статистички податоци, програмерите кај нас се најплатени, месечните примања неодамна им стигнаа до 1000 евра. Втори на листата се вработените во воздухопловството. Најниски примања пак имаат секторите рибарство и аквакултура, со просечна плата околу 12.200 денари. Од ВМРО ДПМН и натаму со коментари за, како што велат, катастрофалниот економски раст, но и за клиентелистичка поделба на скапи тендери.
Медиумите повторно обелодени уште еден скандалозен тендер на фирмата Брако, вреден скоро 40.000 евра за набавка на заштитна мрежа на одрони покрај патот, добиен од Агенцијата за патишта на Република Македонија. Замислете, малку беа тендерите во ЕЛМ за струја, законите за литиумски батерии како што му одговараат грантовите за неговите фирми од Фондот за иновации, сега му дојде до тендер вреден близу 40.000 евра, како да нема друга фирма што изработува мрежа освен неговата на Кочо Ангјушев. Очигледно Ангјушев нема намера да престане со тендерите и земање пари на граѓаните, па макар тоа биле и 40.000 евра, а човекот тежи 25 милиони евра богатство. Да го поставиш на јавна функција Кочо Ангјушев, каде што има допир со народни пари, е исто како да го поставиш волкот да ги чува јагнињата. Од наведената компанија од ВМРО ДПМН реагира дека тендерот бил добиен поради добрата цена и дека само таа компанија произведувала таков тип жица. А новата тема реагира и од СДСМ. Криминал, провизии, политички формирани компании, доделување на тендери на фирми блиски до власта беше одлика на криминалното владење на ВМРО ДПМН. Тоа време заврши со заминувањето на ВМРО ДПМН во опозиција, реагираат од СДСМ. ВМРО ДПМН, партијата што стана најбогата во Европа, на грбот на граѓаните, нема морален кредибилитет да зборува за законско и домакинско работење. ВМРО ДПМН ќе останат запаметени по тоа што доделуваат тендери од стотици илјади, па и милиони евра на компании блиски до партијата, кои дури не ги ни завршуваа работите за кои беа ангажирани. Тендерот за Трансмет во вредност од 17 милиони евра за ископ на јаглен во рек Битола е само еден од низата примери за тоа како ВМРО ДПМН ги испумпуваше парите на граѓаните. Пресудата за овој случај, како и бројните судски процеси кои се водат против поранешното раководство на ВМРО ДПМН, ќе покажат колку граѓаните се оштетени од криминалното владење на ВМРО ДПМН, возвраќаат од СДСМ. Министерството за финансии соопшти дека обезбедило 10 милиони евра заем од Европската банка за обнова и развој за рехабилитација и проширување на патната делница од Крива Паланка до граничниот премин кон Бугарија Деве Баир. Заемот, како што информираше Министерството за финансии, бил под исклучително поволни услови. Каматната ставка била 6-месечен Еурибор плюс 1% со рок на отплата од 15 години и вклучен грејс период од 3 години. Министерството за финансии соопштува дека за овој проект ќе биле обезбедени 2,6 милиони евра грант преку инструментот Инвестициска рамка за Западен Балкан на Европската Унија и дека со ова се затворала финансиската рамка за рехабилитација и проширување на 13 километри од коридорот 8. Шведска остана без највисокиот врв. Се стопи на високите температури. Променливото време и честите колебања на температурата го наполни лекарскиот дневник со мозочни и срчани удари. Да ги чуеме препораките на докторите. Еве изминатиот период имавме зголемени температури, како тоа влие на граѓаните? Дали е зголемен бројот на интервенции, какви интервенции има брзата помош? Па зголемените температури реагираат пациенти кои што се изложени повеќе на надворешните влијанија кога ќе излезат надвор, посебно овој период кога изголемени се, меѓутоа изголемена и влажноста на воздухот поради врнежите, така да потешко се поднесуваат тие зголемени температури, посебно по старите пациенти со кардиоваскуларни заболувања, со пулмонални заболувања. Се појавуваат колапси, се појавуваат во некогаш на улица, некогаш во домовите, така да имаме интервенции од тој тип, кои што обично завршуваат со пружање на помош. Се носи некогаш и до болниците, ако е поозбилна состојбата и така натаму. Меѓутоа, обично се решават на лице место, се носат некогаш и до домовите и така. Имате ли некаква бројка колку е зголемен бројот на интервенции во овој период, од кога е нестабилно времето? Па, обично за 24 часа повиците се околу, са, да кажем, 80 повици, некогаш 100, некогаш 60. Сепак, кај нас нема одредена бројка точна, за да може да се каже
Обично за 24 часа се околу 80 повици. Така, има ли брзата помош капацитети да се справи со сите овие јавувања кои што се во текот на деновите? Па се трудиме со тие капацитети што ги имаме да излеземе во пресред прво на итните интервенции, значи кои што нема одлагање, кои што се на јавни места, кои што се животно загрозувачки, така да се трудиме да и мислам дека успешно ги реализираме. Сите они интервенции кои што се од одложен тип, кои што може да причекаат, каде што се со од хроничен карактер пациентите, чека да имаме екипа која што ќе може да им помогне во интервалот кога е слободен од итна интервенција. Така, вчера имаше информација дека има зголем број на мозочни удари. Какви препораки би им дале на граѓаните со цел да се избегнат сите тие несакани? Да го контролираат крвниот притисок, на време да ги взимаат лековите кои што се препишани. Ако има покачување, често ни се јавуваат, така да ние им даваме совети да ја повторат терапијата или да ја зголемат терапијата, така да сите они кои што се со ризик фактори за мозочни удари, тие ризик фактори да ги намалат до минимум, за да еве не се случи тоа заболување, да го добијат мозочниот удар. Од Управата за хидрометролошки работи навестуваат стабилизирање на времето наредните две недели, но и предупредуваат на многу високи температури. Например, за утрешниот ден се очекува живата на термометарот да се искачи до 38 степен. Во текот на утрешниот ден ќе има известно затоплување, значи, така да за неколку степени температурата ќе се покачи. Утринската температура утре изутрина во земјава ќе биде во интервалот некаде од 12 до 20, преку денот највисоката температура се очекува да се искачи некаде од 27-28, па се до околу 38 степени. Така да во наредните денови должува периодот на стабилно суво и многу топло време. Температурите ќе бидат во покачување од прилика за околу две недели. Значи, се очекува да имаме претежно стабилно и суво време, меѓутоа после две недели повторно се очекуваат локални врнежи од дожд и опаѓање на температурата. Заврши состанокот на Националниот совет за безбедност во Србија. Председателот Вучич рече дека многу странски служби се мешале во институциите и во медиумите. Меѓународната земница денеска фокусот го насочи кон теренот како ќе изиграат Косово и Србија. Очите на меѓународната заедница денеска вперени кон Белград и Приштина. Односите се повеќе се вжештуваат, посебно по истекот на рокот кој Европската унија го даде на Приштина за формирање на заедницата на српски општини на Косово. Српскиот претседател Вучич рано утринава заседаваше на Советот за национална безбедност, а кој според наводите на српските медиуми бил свикан поради информациите за можна заседа на албанци на северниот дел на Косово. Ова го вклучи алармот пошто биле испратени засилени единици на КВОР кои го блокирале приодот кон хидроцентралата на Газивода. По двочасовниот состанок, директорот на Советот за безбедност Марко Ѓурич истакна дека детално се анализирала политичко-безбедносната состојба на Косово и дека безбедносните служби добиле задача да се погрижат во спречувањето на агентурни действувања на поедини политичари и свештеници. Да смо данас разговарали и о чињеници, дакле, да се 1930 дана не спроводи договор о заедници српских општина и да е велика срамота то што данас у Србији морамо да разговарамо о безбедности Срба на Косову и Метохији, а не о неспроводјењу Бриселског споразума од стране Приштине. Веднаш по седницата на Советот, Вучич оствари средби со поглаварот на СПЦ Ириней, која поминала во мирна атмосфера и на која отворено се разговарало за државните и националните прашања. Вучич истакна дека изминативе денови преовладувало еден модел на агресивно агентурно работење од високи инстанци, поради кои Србија била принудена да се брани од трачеви. На новинарско прашање подносно отвореното писмо до косовските Срби да не подлегнуваат на какви било провокации, особено откако во косовските медиуми кружа информациите дека Србите во Косово се подготвуваат да прогласат автономија, Вучич повтори дека земјата ќе ги искористи сите политички методи на мирен и достоинствен начин да ја обезбеди нивната сигурност. И да данас треба валјда цветамо и да будемо среќни што се ето ништо не е догодило.
Pa trebalo bi da smo srećni da se nešto dogodilo, da je uspostavljena zajednica srpskih opština. A ne da smo srećni što se ništa nije dogodilo, što smo živi. Da budemo srećni što nas danas nisu pobili. I evo, mi smo srećni što nas danas nisu pobili. I srećni smo što nas danas nisu pobili, zato što smo imali delovanje prethodnih dana i nedelja i iz Prištine, ali i iz Beograda, iz različitih spoljnih centara moći, kako se strašno nešto kuva, kako su zločinci iz Beograda dogovaraju nešto sa nešto manjim zločincima iz Prištine da naprave sukob. Во пресрет новије случување за постигнување на можен договор за размена на границите, експертската јавност е поделена. Некои сметаат дека Приштина и Белград се блиску до постигнување договор. Некои се децидни дека не е можно да се постигне договор од ваков тип за кој се преговарало во Брисел. Американскиот аналитичар за Балкано Данијел Сервер на својот блог пишува дека косовскиот претседател не отстапува од идејата да се направи замена на дел од општините од северот на Косово со српско мнозинство за териториите од јужниот дел од Србија со албанско мнозинство. Според него, ваквата територијална корекција може да го дестабилизира целиот Балкан, вклучително и Македонија. Мнозинството Срби во Косово, како и повеќето важни српски манастири и други религиозни институции, не се наоѓаат во северниот дел. Замената на територии би ја зголемила поддршката за албанците во Косово кои фаворизираат унија со Албанија и за унија во Македонија кои би сакале да се приклучат кон така наречената голема Албанија, што потенцијално би ја дестабилизирали Македонија, напиша Сервер на својот блог. Косовскиот претседател Хашим Тачи останува на својата идеја за корекција на границата со Србија, со што делот на Прешевската долина би се припел кон Косово, а откако вчера во Приштина беше одржан и седницата на Советот за национална безбедност, косовскиот премиер Харадинај предупреди дека Приштина соодветно ќе одговори на можниот обид за прогласување на автономија од страна на косовските Срби, бидејќи никој нема право да презема своје волни унилатерални акции. НАТО во Албанија ќе гради воздухопловна база за Западен Балкан, објави на неговиот Facebook профил албанскиот премиер Еди Рама. Североатланскиот совет ја одобри одлуката да се изгради во Албанија првата воздухопловна база во Западен Балкан. НАТО ќе инвестира над 50 милиони евра само за првата фаза од проектот за модернизација на воздухопловната база во Кучево, напиша Рама. Базата ќе почнала да се гради оваа година, ќе била за поддршка на НАТО за снабдување од воздух, за логистичка поддршка, за поддршка на воздухопловната полиција, како и за обуки за вежби на Алијансата. 11 тела се откриени денеска во Мексико во близина на границата со Соединетите Американски држави. Локалната полиција јавува дека телата на 8 мажи и 3 жени биле пронајдени убиени во една куќа во мексиканскиот град Сиудат Хуарес, кој се наоѓа во непосредна близина на границата со САД. Пронаоѓањето на телата се случува во пресред на посетата на председателот Андрес Мануел Лопес Обрадор во обид да престане насилството во оваа земја. Северна Кореја не ја прекина својата нуклеарна и ракетна програма, што представува кршење на резолуцијата на Обединетите нации, се наведува во извештајот на Светската организација, пренесува Reuters. Вакви извештаи Обединетите нации ливеруваат на секој 6 месеци врз основа на независните набљудувачи на оваа организација. Во меѓувреме, севернокорејскиот министер за надворешни работи Ри Јонг Хо денес ке изјави дека неговата земја е подготвена да го примени нуклеарниот договор кој во јуни го постигна со САД, но дека и се повеќе се загрижени за американскиот став кон Пјонгјанг. Хеликоптер се урна во регионот на Красноярск во Сибир, при што загинале 18 лица, соопшти Руската служба за вонредни ситуации. До несреќата дошло набрзо по полетувањето, а во хеликоптерот од типот Ми-8 на компанијата Утаир Ерлайн, во тој момент се наоѓале 3 членови на екипажот и 15 патници. Американскиот претседател Доналд Трамп сака вселенски сили, како и нова воена служба која ја смета за потребна со цел да се обезбеди доминација на САД во вселената. Но шефот на Пентагон Джеймс Матис предупредува дека тоа би довело до несакани трошоци и макотрпни бирократски процедури. Пентагон ја признава потребата за својот прилично многу критикуван пристап во одбраната на американските економски безбедносни интереси во вселената и се оди во тој правец, но сето тоа е неизвестно дали тоа би го задоволило Трамп, кој сакал да оди уште подалеку формирајќи собствени воени вселенски сили.
Уштилјада луѓе се евакуирани од планинските предели во Калифорнија поради досега најголемите шумски пожари што е зафатија оваа американска држава. Гаснењето на пожарот го отежнуваат временските услови, бидејќи за тој регион се предвидува ветровит викенд со високи температури, со што би можело пламенот дополнително да се расшири во нови области и да загрози уште поголем број куќи, јавуваат светските агенции. А Шведска и Западна Европа се зафатени од бран на високи температури какви не се паметат последните 100 години. Снегот од глечерот на шведската планина Кебнекајсе само во јули се стопил 4 метри поради што изгубил примат на највисок врв во оваа земја. Тоа беше се што имавме предвидено за централното издание на вистите. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.